Лидерите на партиите, чии председателски кандидати влегоа во втората рунда, уверени дека изборите ќе успеат и дека на 5 мај, земјава ќе го добие новиот шеф на државата. Исполнување на цензусот идната недела очекува и лидерот на ДУИ Ахмети. Изаев и Мицкоски се оптимисти дека победата ќе однесе нивниот кандидат. Во спротивен случај, Заев потврдува дека ќе распише предвремени парламентарни избори, а Мицкоски дека ќе ги преиспита ангажманите и политиките на партијата. Очекувам да има цензус во вториот круг на 5 мај. Се разбира, после завршувањето на председателските избори, републичкиот изборен штаб пред централниот комитет на партијата ќе презентира извештај за сработеното. Централниот комитет на партијата е тој кој што понатаму ќе одлучува како и во која насока партијата ќе се движи. Јас верувам и убеден сум дека ќе имаме цензус на вториот круг од председателските избори. Не е точно дека ние како ДУИ немаме силна кампања. Сите органи на партијата се мобилизирани и го даваат максимумот за што поголема излезност на 5 мај. Застанавме за независен кандидат, за кој што очекуваме дека ќе го устоличиме идниот председател на Република Северна Македонија. Секако, ако граѓаните одлучат поинаку, јас реков веќе јавно и повторно ќе повторам, ќе проектираме датум за предвремени парламентарни избори. Изаев и Мицкоски викендот со оптимистички сигнали и околу законот за јавно обвинителство и идниот статус на СЈО. Првиот опозиционер очекува дека договор ќе се постигне веднаш по изборите, откако власта го прифати нивниот предлог за иднината на спорните истраги да одлучува државниот обвинител. Јавниот обвинител, со уште двајца јавни обвинители со стаж поголем од 15 години, направат прераспоредување на тие предмети кај соодветни обвинителства и соодветни обвинители од самите тие обвинителства, а самите обвинители да утврдат која е иднината на самите предмети. Фокусирани се, претпоставувам, сите сили кон вториот круг на председателските избори, се надевам дека веднаш после тоа ќе седнеме и ќе завршиме и таа работа, но и сега Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има можност дека ги прифати аманманите кои што опозицијата ги предлага и веднаш да поедеме во собрание да го изгласаме закон за јавното обвинителство. Во однос на најавената чистка во владините редови, Мицкоски смета дека метлата нема да заигра по изборите в недела, туку дури после евентуални предвремени парламентарни избори. Но не открива дали метлата би заиграла и во негов двор.